Тргнувајќи од фактот дека спортувањето кај младите влијае одлично на здравјето и на правилниот телесен развој, меѓутоа и на интелектуалниот, естетскиот и моралниот раст на целокупното општество. Но одговорните им е зададена и задача да им овозможат на децата и на младината воопшто повеќе квалитетни дополнителни програми за спорт и спортска рекреација, со цел да победат во надпреварите со пороците. Еден од најдобрите формати е спортската гимназијада, која што е мегдан за учениците од средните училишта од Македонија. Општина Куманово, Сезонава, ја заслужи честа да биде домакин на гимназијадата. Ние сме домаќини на негде 1000 деца надпреварувачи во многу спортски дисциплини. Тука е атлетиката, тука е ракомет, кошарка, одбојка, машка, женска, футсал, голем футбол. Свеченото отварање ќе биде во 26 часот на 5 во спортската сала. Како домаќи се потребни да биде тоа едно така свечено отварање со перформанси, со настапи на определени културни или и школски секции кои ќе дадат допринос во целиот амбиент на спортот, младите, односно на ова престижно преварување. Средношколските спортски смотри во сите години од своите две децении постоење даваат значен придонес кон подобрувањето на квалитетот на живење на младите и на сочувањето кон спортот и здравиот живот. Меѓутоа, нудат и потребно освежување за националните селекции на Македонија. За потребите на оваа гимназијада, Куманово широко ќе ги отвори своите порти да ги вгости младите надежи од Македонија, за да им овозможат достоинствена арена за надпревар, како и атмосфера за другарување. Силите ги здружија најповиканите институции: Министерството за образование и наука, Агенцијата за млади и спорт, Федерацијата на училишни спортови на Македонија и секако градот Куманово. Токму на домакините е најголемата одговорност да го спроведат беспрекорно замисленото тридневно спортско доживување како што доликува, како и да се истакнат со постигнувањата. И во изминатиот период имаме многу успешни организации на вакви настани, каде што рейтингот и нивото на организацијата е на едно високо ниво и се надеваме дека ова година со организацијата што имаме направено, дека ќе ја надминеме и таа поранешна висока рамка што Куманово ја постави. Значи, во основно училиште Букаредички се игра одбојката машки, во основно училиште Толи Зордомиш се игра одбојката женски, кошерка ќе се игра машки во САУ Перонаков, кошерка женски ќе се игра во основно училиште Христијан Карпош, во ракометот ќе се игра во Киро Бурнас училиште и ракометот женски ќе се игра во Магдалена Антова. Градската спортска сала ќе биде за фудсал машки, основно училиште Браќа Миладиновци ќе биде фудсал женски, атлетскиот стадион ќе биде атлетиката. 1000 учесници, 60 на училишни тимови, 6 дисциплини, а на располагање ќе им бидат спортски борилишта кои што ги исполнуваат највисоките стандарди.